Евана продолжува да манипулира со читањето на броилата и нашите пари. Остро реагираат граѓани на сметка на компанијата во контактната програма на Телевизија Стар. Евана, зошто не доаѓа да ги читат броилата, него пишуваат паушални сметки? А ние да плаќаме пари, да работи Евана со нашите пари и да пишува паушални сметки, мислам дека не е фер. Освен што сметките им се нереални, граѓаните тврдат дека немаат на кој да се пожалат. Посочените контакти од Евана биле нефункционални. Верувате ли дека ѕвонам у Скопје во Електродистрибуција? 38 минути телефонот вика: „Почекајте, почекајте, почекајте.“ Па срамота е. Од друга страна, за споменатите реакции од Евена денеска изјавија. Евана Македонија веќе година дена располага со онлајн услуга за пријавување на состојбите на потрошувачка на електрична енергија од страна на корисниците. Корисниците кои при самостојно отчитување на броилото ќе утврдат дека имаат помала потрошувачка на електрична енергија во споредба со вредностите на фактурата, како и секогаш може да се обратат за корекција на фактура до службите на Електродистрибуција преку мејл на info@evana.mk, телефонски на 089 089 089 или во приемните канцеларии на корисничките енергоцентри на Евана. Ово објаснување не во сите случаи беше доволно, па граѓаните ја побараа и адресата на регулаторната комисија. И на кого да ѕвониме и да се јавиме и да се жалиме? Како во ваквите случаи граѓаните можат да бидат заштитени? Граѓаните имаат можност да достават приговор до Регулаторната комисија за енергетика, по кој што ние веднаш ќе постапиме.